Zdravo, ja sam Tamara i bev член на жири како дел од програмата студентска и тематска на Dream Short на петото јубилејно издание во 2021 година. Морам да признам дека таа година имаше неверојатно исклучителна програма и јас како прв пат во улога на жири ми беше многу тешко да одлучам на кој филм би му доделила награда. Али пак од друга страна бевме супер екипа, многу се дружавме. Во таа програма бевме јас, Михаил Димитров и Марија Џиџева. Но што е важно е дека според мене, за да раскажеш ти приказна во рок од 5 минути, 10 или 15, и тоа да допре до публиката, да публиката се сочувствува со ликовите, да доживееш било каква катарза, според мене е исклучително важно. Затоа кратката форма за раскажување на филм е многу важна.